Уште позитивни ефекти од влегувањето на толпите граѓани во собранието. Да видиме за што станува збор. Во минатото владата одделуваше значајни суми за да ја рекламира Република Македонија на престижни медиуми како што се CNN, New Yorker, BBC. Но откако се случи влегувањето во собранието, Македонија веќе бесплатно е на сите незначајни телевизиски канали. Како што велат од за Заедничка Македонија, ова е уште еден доказ за нивната љубов кон земјава и нагласуваат дека со ова спасиле поголема сума на пари која сега ќе може да биде инвестирана во садење на нови палми.